Ли дека ова политичко милие што сега се случува не е исто со онаа ситуација кога кандидат за председател на државата беше Имер Селмани, кој освои завиден број на гласови? Јас и за тој број на господинот Селмани имам сомнеш дека е резултат само на неговиот лик и дело, кој што значи, имаше голем број 30-40 000, ако не грешам, во од чисто од средини каде што се немаше албанци, нели. А јас мислам дека и тоа беше своевиден мал инженеринг и тоа беше обид да се крене Имер Селмани како партија која што би била пандан на ДУИ, а тоа истото сега мислам дека се случува и со Таравари, за да дојдеме на крај...